Иако обвинителот од СЕО, Бурим Рустеми, го одложи своето сведочење поради обврски на суд, во организиран криминал беше сослушан вработен во СЕО. Шефицата на кабинетот на специјалната обвинителка во оставка денеска се одзвала на повикот и била на распит како сведок. Детали не се откриваат во интерес на истрагата, а ова е вкупно трета вработена во СЕО која сведочи во истрагата за рекетот. Истрага отворена пред точно еден месец. Специјалната обвинителка во оставка Катица Јанева уште не е распрашена, иако и нејзиниот глас е слушан на италијанските бомби снимени од сведокот Орце Камчев. Извори за Телма тврда дека и таа добила покана за распит, пошто денеска издала наредба обвинителите и вработените да бидат претресувани на влез во СЕО. Ова за Телма го потврди очевидец кој видел како еден обвинител по враќање од пауза бил сопрен од полицаец за да се провери торбата која ја носел. Кога обвинителот прашал што е работата, полицаецот кажал таква е наредбата за сите без исклучок. Сопрениот обвинител опцул и излегол од СЕО пошто плукнал кон вратата. Од надлежната канцеларија за односи со јавност ни кажа дека доколку има реакција, ќе испратат соопштение, но на нашето прашање дали тие биле претресувани, ни рекоа не. Односите во СЕО дополнително се влошиле кога на колегиумот во понеделник Јанева им викала на оние кои биле присутни дека ако таа пропадне, сите ќе ги повлече надолу. За коментарија баравме и Јанева, но таа не одговори на нашите телефонски повици. Вице-премиерката Шекеринска денеска и натаму останува на ставот дека владата инсистира на истрага и на одговорност за сите што сгрешиле. Иако не одговори дали таа го посетила сега притворениот Боки 13, како што тој му раскажуваше на сведокот Орце Камчев, зашто слушнавме во бомбите пуштени преку Италија. Јас би сакала на вистина да дозволам истрагата се распроведува. Многу лаги беа кажани. Ама ако тргнеме на секоја од тие лаги да реагираме, ќе дозволиме криминалците да се скријат, а ние да се занимаваме со оговарање. Затоа и јас и сите мои колеги ја поддржуваме истрагата и сакаме да кажеме дека на никој начин и во ниту еден момент не сме се довеле во ситуација да поддржуваме или да овозможуваме криминал и корупција. ВМРО-ДПМНЕ го одбележа првиот месец од истрагата за рекетот со пресконференција пред јавното обвинителство. Побара отставки од како што вела државната мафија на чело со Заев, а не спора и контролирана истрага од обвинителството. Во моментов гледаме дека цел месец, иако се притиска за некаква европска перспектива на Република Македонија, која што е само декларативна од Зоран Заев и од членовите на државната мафија, гледаме дека се тапка во место за истрагата која што ја тресе државата не само дома, туку и меѓународно. Така што апсолутно она што е потребно е оставки на цела влада и распуштање на собранието на Република Македонија за итни предвремени избори. Минатата недела беа објавени снимки од кешот од 1 милион евра, кој до сега не е откриен каде завршил, иако обвинителството спроведува и финансиска истрага.